Едни од најпознатите јутјубери кај нас, Иван Ајнштеин и Кика Цветче, се денеска моје друштво во Без маска. Иван, добре дојде. Здраво, Андријана. Како си? Па, не знам, јутубер? Уште сум јутубер. Не знам што си. Дека бев јутубер, па... Си дека објавуваш видеа на YouTube, претпоставувам, да. Па да, тоа уствари беше мојата теорија, што... Тоа беше дефиницијата за YouTube, што јас ја креирав, како... како... познатиот јутубер Иван Ајнштеин излезе со дефиниција за што е тоа јутубер и тоа беше да, буквално тој што објавува видеа на YouTube, пошто технички ја И колку се смени тоа сега низ годинива? Па види, јас пред да бидам јутубер бев музичар. И меѓу време, да, знаеш тоа можда, не знам дали знаеш. И ја почнав да објавам YouTube видеа како видеа, било какви секаков тип на видеа, пошто имав љубов кон снимање и монтажа и све. Значи прво почна видеата на YouTube, а дури потоа, уствари прво почна музиката, после дојде... Музика од копите, текно детенце, дека сум си пишал стално текстчиња од 9 години, беше првиот текст напишан, рапуев. Да, после меѓу време почнав YouTube, тоа беше затоа што така интересно ми беше, ти викам, видеа да снимам. Нешто да се на колку години почна да пушташ, да објавуваш YouTube видеа? Па не знам. Не знам, тоа ми е... Види, тоа ми беше... Повеќе од 10 години се поминати или не? Не, некои 6-7 тага нешта. И сега сватив дека мора да се фокусирам као на едно, пошто не можам све да правам. И тоа едно е во моментов музикава, ти деновиве ќе го промовираш твојот прв албум. Прв албум, да, на 15 ми искача прв албум јуни, тоа сега, кога му да, одма после интервјуто. Нешто такво, да, тага нешто. Ти пред неколку дена ја промовираше спот за песната Муабет. Добре, јас го изгледав спотот и баш кажав на Кика кога се слушнавме дека ми е многу симпатичен. Од каде идејата за сценариото? Со кого го работеше? Со Влади го работев. Влади го знам од многу одамна. Бевме рапери уште на времето. И затоа мислам дека се разбираме доста од таа доба сме на музиката. И заедно, мислам, го брейнстормавме срањето, ги направивме, не знам, го направивме цело сценарио. Колку е текстот на песната па автобиографски? Ти викаш ми вадат муабети. Види, што ти е муабети што ти ги вадат во песната, ти ги извадили во вистински живот? Види, вистински живот. Песната е повеќе као направена од народот за народот. Тоа се фрази кои што се многу relatable за сите луѓе, као не дека стварно мислат као прво викам подрумот мет кухаме, ја немам подрум, ме разбираш, тоа не значи мислам сега дека сум фейкер, туку пораката на песната технички е како лесно се шират дезинформациите. Една од работите по која што луѓето те препознаваат е твоето репче пунџа. Ти мислам дека скоро имаше туторијал како го правиш. Ај молам те направи го. Како го правам? Па не знам дали беше туторијал, меѓутоа беше видео кое што го гледав, направи него репчето. Ајде извади го. Види, мораш. За ова репче да се заврзе, треба првин да се одврзе. Мислам, тоа е најтешкиот дел. Со врзана коса спиеш? Да. Види, ова репче, ме разбираш, ја пошто кога ќе ја пуштам косата, ми е мене релативно права. Мислам, вака, ако ја гледаш вака сега, изгледа завиткана, ама тоа е затоа што е прекршена и е партели направена од овакво од ластичето. Меѓутоа ја пуштам и затоа што ја неам суканици, ја сакам да ми биде позасукана. Правам една ваква домача суканица некако, ме разбираш? За да расчешлуваш некогаш после? Ја расчешлувам со маска, ја перам и такви ствари, ама за моментот треба да има една ваква домача темпорари суканица, која што само ќе ми ја соедини косата за ја можам да ја нели да ми изгледа на кој ќе врзам да ми изгледа ваква пафна. Као репче пунџа. Као пунџа, да као наква ко гејша, дигна. Таква ми. Окей, we good. Да. Сега следно јас ќе те вратам пак на YouTube, ти викаш не сум јутјубер, ама јас морам да те прашам нели за тој дел од твојот живот, од твојата работа. Кога прв пат закачи видео на YouTube, дали очекуваше дека ќе тргне возот и дека ќе собереш преку 60.000 следбеници кои што нели луѓе кои што те гледаат, следат, споделуваат, коментираат се што правиш? Таа визија у животот никад сум ја немал. Значи ја да станам некој познат јутубер и Македонија, сум немал таква визија, тоа се десило на рандом. Буквално само сум правил тоа што ми било интересно и сум ги објавил на YouTube и заради тоа ми е титулата јутубер, пошто не сум ги објавил на TikTok, на Instagram. Не. Муабетот е таа YouTube е добиено името од платформата YouTube, пошто случајно таму сум објавил, иначе јас уште имам љубов за правење видеа, ја уште правам видеа, само што така ете, се фокусирав тоа на други работи. Добре, кога подготвуваш, кога правиш некое видео, дали имаш конкретен план во твојата глава или конкретно сценарио што се треба да содржи едно видео, или буквално имаш некаква идеја, почнуваш да снимаш и кај те однесе денот, тоа излегува на крај? Имало секакви ситуации.
Као све нешто сум правил од унапред сум планирал нешто, од после сум правил пошто сум едитор, мислам видео едитор по професија и знам да манипулирам Треба да познаваш монтирање, на пример, за да можеш да го направиш тоа како што сакаш. Треба. Не треба, само јас сум го имал тоа као плюс, као бонус во животот. Како после долги години поминатите на социјалните мрежи на YouTube успеваш да останеш секогаш поразличен, свеж, да луѓето да сакаат, да те слушаат и да те гледаат и да знаеш дека ќе го споделат и тоа што си го направил, ќе го искоментираат? Не знам, као ја многу попуштено гледам на оваа тема, стварно мислам, не е дека немам визија, пази сега, не е дека немам визија, не е дека не се гледам некаде, дека као знам каде терам, али едноставно као I let everyone flow, мислам I let everything flow, зашто не ќам толку внимание да му предам, пошто гледам дека колку поише внимание се дава на стварите, толку повеќе паника може да створат. Вака само опуштено и влагам као што треба да се сработи, тоа треба да се сработи, ова ми е интересно да го правам сега, ова ми е интересно тоаш. Така да принцип гледам да ми биде интересно. Ете, и Кике објавува видеа на YouTube, дали почна да снима видеа пред да се запознаете или познанството со тебе, љубовта што се роди со текот на времето и беше поттик да почне да снима видеа? Што не прашаш не? Ќе ја прашам, Мислам не, отпосле беше дефинитивно, али она можеш не да ја прашаш да ти раскаже како се осекала и зашто уопште почнала видеа. Ништо, па Кике рече ќе начека горе во Микаса на кафе. Да отидеме. Микаса на кафе? Јас се договорив со неа, ако не си знаел. Ладно, благо, нематено Нескафе речи се да нарачат. Сега ќе звониме. Ништо, одиме јас ти горе. Ајде. Добро, вас во јавноста ве знаат како Кике Цвече и Иван Еинштейн. Дали луѓето што не се блиски до вас знаат како се презивате? Јас мислам да, пошто не знам, ја барем си го имам фул име и презиме. Го имав, сега го немам на Инстаграм. Ама Ја мислам дека кој се интересира дознал. Ќе прочечка, ќе Да. Го има Срамим од некој презимиња, текно и тоа пази, него ни зема моето презиме кога се земавме. До толку. Буквално она, ја Па мислев дека тоа венчавањето е на подпишувањето у книгата. Уствари, тоа технички венчавањето било таму кога закажуваш, кога плаќаш 160 таму денари. одговараш дали Дегна, презимето 160 денари кошта венчав. Ме честеше венчав. Ја честе. И вика ќе одзимаш презимето. Чекај, сега тука ли ова? Као не знаевме, саеш презиме па нека, па добро. Чекај, те часташе венчавка, ама не и бурми. Па, преби искрено некоја тетоважичка да си направиме, ама многу сме бавни во договарање и во реализирање на нашите идеи, што уште се нема случајно, ама еве, можда за некоја годишнина би се истетовирале нешта. Сега сакаме нешто покреативно, така Да. Да, вие бевте уствари многу нетрадиционални невеста и младоженец. Кике